Владата на ВМРО-ДПМНЕ, ЗНАМ и ВЛЕН првите шест месеци имаат катастрофална реализација на капиталните инвестиции во износ од 26%. Тоа не е само катастрофална бројка, тоа е показател, доказ за целосна институционална неспособност на владата, како и промашени економски политики. Со оваква мизерна реализација, македонската економија не може да напредува. Во споредба со истиот квартал од минатите години, реализацијата на капиталните инвестиции во првите шест месеци од оваа година е преполовена. Во времето на СДСМ, во истиот период од 2023 година, како и 2024 година, реализацијата изнесуваше над шеесетина посто. Со ВМРО-ДПМНЕ имаме огромен пад, кој со себе повлекува последици во целата македонска економија, затоа што капиталните инвестиции се една од најважните алатки за економскиот раст. Дополнително загрижувачки е што парите со кои власта се задолжува не се искористуваат за проекти, само се користат за покривање на буџетски дупки. Со ВМРО-ДПМНЕ македонската економија тоне, граѓаните имаат сѐ помалку пари, животниот стандард опаѓа, а сиромаштијата се зголемува. Министерката Димитриеска Кочовска во март очајно ја оправдаше катастрофалната реализација со студеното време во јануари и февруари, а сега е август и е топло. Дали повторно температурите се виновни или дали конечно ќе признае дека потфрли владата затоа што е неспособна?